Ivana Mitava, prva godina, Pravan fakultet. Верувам дека многумина од вас никогаш не слушнале за Фрида Кало и ворете, и таа никогаш не слушнала за вас. Па, која е Фрида и зошто ви зборувам за неа? Фрида е личноста што треба да бидеме сите ние. Полна со самодоверба, желна за повеќе, неуништива, посилна со секој удар и подобра со секој изминат ден. Фрида е познат сликар, истакната жена од 20-тиот век, феминист, активист и борец. Првата жена мексиканка чија што слика се наоѓа во колекцијата на престижниот Лувр. Освен тоа, таа одржала многубројни изложби во Америка и во Мексико. Жена влюбена во татковината, во боите на родната земја, инспирирана од фолк културата и едноставноста и специфичноста на мексиканската жена. Самата таа цел свој живот била во лоша здравствена состојба, преживеала сообраќајна несреќа од која ќе трпи до животни последици, постојано во трка со времето и многу вложен труд за да застане повторно на нозе, секогаш повпечатливо од предходниот пат. Фрида е личност што од здравствени причини морала да се откаже од студии и било какво високо образование, но тоа не ја спречило да биде едуцирана и начитана личност. Зборувала флуенте на англиски и неретко умела да ги импресионира новинарите со своите одговори и изјави. Не било лесно да бидеш Фрида, ама таа успеала тешкото и болката да ги претвори во уметност и да предизвика воодушевување кај другите и да биде признаена од многу големи уметнички имиња. Нели, никогаш нештата што одземаат здив не се создаваат туку така. Нејзините слики и денес се продаваат на аукции и се сметаат за извонредни. За нејзиниот живот се напишани книги, а има и филмско остварување. Фрида Кало е жена, каква што треба да биде секоја жена. Упорна, но и жена со многу мани. Човек, како и секој човек. Никогаш уште една од толпата. Секогаш своја и оригинална. Поразлична, но неверојатна. Никогаш не се подчинила на стандардите за убавина, ниту на било кои други стандарди. Цврсто стоела за единствените важни стандарди во животот. Собствените. Поентата на муабетов не е сега сите ние да станеме сликари. Секоја чест на оние што не го цртат сонцето во кјошот на листот. Поентата е дека вие, токму такви какви што сте, сте најдобрата верзија од себе. И не ви треба ни малку менување, ни малку поправање. Потребно е само волја и желба да се стигне на врвот. А врвот не е далеко ако тргнеме сега. Лесно е да кажеш не можам. Лесно е да кажеш не сакам. Лесно е да чекаш среќата и успехот да ти паднат од небо. Ама среќата и успехот не доаѓаат со слободен пат од авион. Доаѓаат после поминати долги рамнини, стрмнини, слепи улици, бесконечни скалила, многу замор, многу пот, многу ненаспаност и непроценлива количина кафе. Ви благодарам.